Јас од село Граѓано, го напуштив селото 48 во март. Врнеше. И водев група деца, 25 деца од Костовци сите беа, баш тие горните таму, и од таа страна јас со помалите. Со солзи во очите, некогашните деца бегалци се присетија на граѓанската војна во Грција и се пронајдоа на дел од фотографиите кои го осликуваат егзодусот. И по 60 години за нив Егејска Македонија е непребол. Спрема уставот на Грција, правото на државјанство и на приватна сопственост се неприкосновени. Ние не бараме ништо повеќе од почитување на така дефинираните права запишани во највисокиот правен документ на Грција. Ја повикуваме владата на Грција заеднички да ги осудиме сите војни и страдања и да ја поддржиме правдата и човековите права. Ова е пораката на илјадници Македонци по потекло од Егејскиот дел кои денеска се собраа во Скопје по повод 60 години од егзодусот и со едноминутно молчење им одадоа почит на загинатите. Нека има вечна слава. Христијански е да се простува, човечки е да не се заборава, а цивилизациско е право е да се биде и да се декларира онака како што сами се чувствуваме, Македонци. Грција треба да знае оти Македонци кои живеат, кои се протерани и живеат во други страни и во Република Македонија, ќе остават потомци. А тие потомците исто ќе се чувствуваат како Македонци од Егејскиот дел на Македонија. Покрај државниот врв, претставници на МПЦ и дипломатскиот кор, Македонци од Албанија, од Егејскиот и од Пиринскиот дел. Средбата ја проследија и неколку грчки ТВ екипи. За нив специјално претседателот на Светскиот македонски конгрес се обрати на грчки јазик. Είναι και εδώ και εκεί. Και εδώ και εκεί μας έχει εμάς Μακεδόνας. Βεβαίως και ο κύριος Καραμανλής είναι Μακεδόνας, γιατί η μάνα του είναι μια καθαρή Μακεδόνα από την Θεσσαλονίκη. Χρόνια πολλά για τους Μακεδόνες, χρόνια πολλά για τους Έλληνες. Ζήτω η φιλία μεταξύ Μακεδονία και Ελλάδα και μην ξεχάσετε που είμαστε αδέρφια και είμαστε ορθόδοξοι. Ο Θεός με μας. Αμήν. За време на граѓанската војна во Грција беа протерани над 28.000 деца на возраст од 2 до 14 години.